Формирана со цел да се изучува, негува и презентира македонскиот фолклор и култура во земјава и странство, Асоцијацијата за фолклор „Плетенка“ од Битола синоќа одбележа 15-годишен јубилеј од своето постоење со концерт за битолчани. Со нашиот годишен концерт, а исто така предгодишниот концерт во фојето на Центарот за култура во Битола имаме изложба на народни носеи, значи од регионот Битола и малце пошироко од Битолско, каде што се изложени оригинални народни носеи, тоа се во сопственост на нашата асоцијација, спремени од нашите костимографи кои што се грижат за истата, а исто така имаме една ретроспектива преку паноа и слики на 15-годишнина на нашата асоцијација, 15 години како сме ние работеле секоја година, кои биле членови, така да ќе можат вечерва да се видат многу генерации кои што поминале низ нашата асоцијација, така да ќе можат и да се видат и дел од игрите кои што тие ги играле, али сега изиграни веќе и од нови генерации на дечиња кои што се дојдени. Оваа јубилејна година за „Плетенка“ почна во јануари, а ќе трае до декември и покрај својот синоќешен годишен концерт, тие наскоро патуваат и надвор. На 22 јуни заминуваме на голема турнеја низ Европа, каде што учествуваме на фестивал во Лидо ди Јесоло во Венеција и на фестивал во Калела во Шпанија. Потоа имаме турнеја за Перник, за Бугарија и во Србија, во Крагуевац, кај нашите побратими. Исто така одиме и за Котор во Црна Гора. Така да мноштво активности во земјата и надвор од земјата, кај што сакаме да ја представиме од нашата работа, да представиме нашиот фолклор, како изворниот, така и стилизираниот, во државата и надвор од државата. Ако имате 6 до 66 години, може да сте член на „Плетенка“ или да се придружите на оваа асоцијација која моментално брои 170 членови.